Со учество на боксери од сите македонски клубови, градот Велес беше домаќин на боксерскиот клуб Борец, успешен технички организатор на четвртото коло од Првенството на Македонија за сениори и младинци. Тренерот на боксерскиот клуб Баргала, Петар Чурлинов, очигледно беше задоволен од учинокот на своите петмина боксери, кои оствари убедливи победи. Тие со тактичко-техничка потковеност прикажа одличен бокс и го докажа сиот свој раскошен талент. Во категорија до 57 килограми, Елес Асанов го победи Ѓоше Ѓошев од Пинк Пантер. Во категорија до 60 килограми, Алпај Демиров го победи боксерот на АС Прилеп, Трајче Илоски. Во категорија до 70 килограми, Ејдин Јашар го победи боксерот на АС Прилеп, Бојан Стојановски. Во категорија до 80 килограми, Серген Демиров го победи боксерот на АС Прилеп, Стево Илич. И во конкуренција на сениори, по подолга пауза на рингот се појави Осман Демиров, кој во категорија плус 91 килограм го победи боксерот на Тернипе, Џеладин Синан. Инаку, селекторот Петар Чулинов не информираше дека во Штип, во хотелот Ваго се сместени репрезентативците на Македонија, кои се на подготовки пред престојните меѓународни турнири. Најнапред тие ќе настапат на меѓународниот турнир Адем Јашар на Косово, што ќе биде еден вид тест за златниот гонг што ќе се одржи во Скопје. Во Штип на подготовки деновиве ќе пристигне и боксерската репрезентација на Србија, која заеднички ќе се подготвува со нашата селекција се до стартот на златниот гонг, и тие ќе бидат сместени во хотелски комплекс Ваго заедно со нашите репрезентативци.